После долгогодишно истражување и напорна работа на мал тим од МАНУ, науката го потврди она што народот одамна го знаеше. Бранко е крив. На линк ја имаме Езерка. Езерка? Да, Петар, во истражувањето учествуваа повеќе професори и експерти на кои што им требаше скоро цела деценија да стигнат до вакво епохално откритие кое што може да го смени начинот на живот во земјата, а има потенцијал да го смени и животот воопшто. Од МАНУ ова го нарекуваат најважно откритие после шопската со ракија. До нас е наоѓа експерт од МАНУ, што ќе ни објасни малку повеќе. Тешко ли беше? Да, се разбира. Крв, пот и солзи се вложени во ова истражување, но нормално секој таков квантен напредок на науката е тежок и бара ангажман и пожртвуваност. Епохални дела во науката се ретки. Нашиот тим на експерти користеше доста софистицирани методи и доста софистицирани и прецизни инструменти за мерење. За време на истражувањето користевме шестар, користевме лењир, користевме шублер и користевме лупа. Со помош на компаративни анализи успеавме да измериме нешто што не е видливо за голото око. И ние од резултатите бевме исто така фрапирани. Се работи за тоа дека Бранко има закривување од 0,7%. Со тоа ние ја потврдуваме хипотезата дека Бранко е крив. Студио, дали има прашања? Езерка, да, имаме прашања. Ме интересира што символизира тетоважата на експертот и од каде е маицата. Од студио прашуваат за вашата тетоважа и маицата. Маицата ми е од дома, а тетоважата ми е купечка. Ти благодарам, Езерка, за ова вклучување. Вие сте сѐ уште со Вчерашни и останете така.